Како што веќе најавив, гостин во студиото е Игор Јанушев, генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ. Господин Јанушев, ви благодарам и рекоа до 20 часот да ве ослободам и ја ќе бидам прецизен на тој план. Прво прашање, три клучни се актуелни. Прво прашање, коментар за денешната амнестија, која се уште, на оден начин, лебди со тешкотиите за судска и обвинителска реализација. Добро вечер, да. Прво благодарам на поканата. Покри сите оние работи кои што веќе ги имаме кажано во јавноста во однос на ова селективен пристап во на амнестијата, можеби најточен термин со еден збор ако треба да се изразиме е дека е збунувачка. Бидејќи досега не видовме никој да излезе и да објасни што точно се подразбира, што точно ќе се прави со ова што го донесува. Има помалку еден за мене фрапантна информација. Дека од овие што беа осумничени, најхрабри остана Ченто и Дурловски, кои сакаат правдата да ја изнесат пред суд. Сите други, вклучувајќи и Игор Јук, сите други, вклучувајќи го Чавков и сите други, побрза амнестија. Дали тоа значи дека тие се чувствуваат релативно виновни? Мислам дека единствено што може да значи и единствено што што кореспондира можеби со реалноста е дека ова е само уште една потврда дека станува збор за класичен политички прогон. Тоа е стара теза на ВМРО која е тренува да речам и се трансформира во така речени црнела на СДСМ, што е легитимно право. Второто прашање што за мене е на одреден начин тековно. 20 министри столбови на зајав ги ставате под лупа со интерпелација која после нова година ќе влезе во собранието. Што тоа на Спасовски му забележувате? Прислушуваните разговори на судиите кои се као афера се воздигна до една сериозен скандал за да се забошоти се. На судиите и на обвинителите исто така да не заборавиме. Меѓутоа исто така и буквално сите оние нерасчистени убиства и целиот оној се она што се дешава на полето на криминалот. Бидејќи во оваа година и пол не видовме буквално расчистување нити на еден криминал, почнувајќи од убиството на Саздо, пукањето пред СЈО, речи си веќе, ајде може би со секојдневното би претерале, меѓутоа со на неделно ниво ни се случува палење на автомобили, секојдневни престрелки и убиства. А Министерството за внатрешни работи е неспособно да излезе на крај со сето тоа. И нормално дека ако некој треба да поднесе политичка одговорност, тоа е токму министерот Оливер Спасовски. Дали е тоа тековно подземје, да речем, или е пренесеното подземје од претходната власт? А тоа веројатно ќе треба да ви одговори самиот министер Оливер Спасовски, доколку нормално има одговор на ова прашање, а доколку има ќе се наметне прашањето, зошто не прави нешто за да расчисти со сето тоа подземје. Го ставате под диоптрија и Димитров и веројатно аргументите ќе бидат изнесени. Но првата реакција кога го напаѓате, да речем условно, авторот, како вие велите, издајцата на македонската кауза на преспатскиот договор, дали повторно ќе се соочиме со вокабуларот на ВМРО-ДПМНЕ која ќе го негира преспатскиот договор и спогодбата која ни отвара врата за НАТО? Не знам зашто повторно се обидуваме да ги ставиме во иста корелација и двете работи. Ние од самиот старт до ден денешен и во иднина ќе бидеме против тој договор. Причините се кажани повеќе пати. Прво, од чисто легалистички поглед, тој не смееше да биде подпишан така како што се подпиша, бидејќи е подпишан од лице кое нема право да го подпише. Понатак и целата постапка како се тераше во однос на договорот и најбитно неговата суштина и што се значи тоа за Република Македонија и за нас македонците. Меѓутоа, од друга страна, го видовме како министерот и дрско го навредува својот собствен народ. Така мислам дека причината не треба да се бара само во таа изјава, можеби тоа беше повод за директен повод за неговата интерпелација, меѓутоа се ова што се случуваше во изминативе речиси година дена е всушност резултат на ова што сега ние како партија преку нашата партијничка група го правиме. Дебатата за интерпелацијата на Димитров практично ќе се совпадне и со почеток на одреден начин и навестуваме почетокот на председателската кампања, а во средиштето е на дворешната политика која се работи за председател на државата. Дали тоа значи дека ВМРО ќе влезе во кампањата со комплетно негирање на
преспа и што ќе понудите како алтернатива? Ја го прашав и Мицковски, ја прашавам и вас. Прерано е да зборуваме во однос на конкретната понуда на кандидатот кој што ќе го има ВМРО да помене на предстојните председателски избори. Како што знаете, веќе во јавноста го споделивме нашиот план за нашето делување во однос првично на изборот на кандидат на ВМРО да помене со кој што ќе настапи на председателските избори, а уште порано и да говориме во однос на програмата со која што тој кандидат би настапил на председателските избори. Безобразно тоа, парламентарната група во нападите на Димитров практично на индиректен начин ќе ја соопшти платформата на ВМРО да помене за ова прашање. Која ќе биде? Не мора да значи дека со нападот на Димитров дека истото ќе биде содржано и во програмата на нашиот иден кандидат за председател на државата. Нема никаква поента да мораме да ги поистоветиме двете работи една со друга, зашто да не ги гледаме одвоено. Дали очекувате дека председателот Иванов, кој последниве неколку години стана тој кој ги редуцира до одреден начин и законските решенија, па и договорот за преспа, дека последниот негов зафат ќе биде дерогирање на преспа, односно неподпишување на договорот? Мислите на законот за ратификација? Да, за ратификација. Па не гледам причина зошто да го подпише сега, кога веќе него подпишува повеќе од половина година. Кажете ми, на 11 стартувате со, да речем, својата формална процедура и ВМРО секогаш е предвестник на тоа, на еден демократски начин да ги избира повеќе кандидати со промоција. Кој ви е кандидат? Потај? Немаме потаен кандидат. До 11-ти, не на 11-ти, значи најдоцна до 11-ти јануар ќе го објавиме јавниот повик со кој што ќе ги повикаме сите оние кои што сметаат дека би можеле да ја обавуваат или извршуваат согласно законски пропишаните услови функцијата председател на Република Македонија да се пријават на тој оглас, пошто ќе следи нивна презентација пред делегатите на конвенцијата и нормално самиот чин на одржување на конвенцијата на која што делегатите ќе го изразат своето право на глас во однос на тоа на кого ќе се даде поддршката. Така да мислам дека е прерано да зборуваме за било кој како персонално решение дека ќе биде кандидат на ВМРО ДПМНЕ. Лидерот на соберите што ги организирате зборува дека председателските избори ќе бидат прв знак на поразот на Заев. Ако е тоа првиот пораз и реинкарнацијата, да речем, ВМРО после новото раководство, дали е возможно да се соочиме со председателски дуел Мицковски-Заев? Видете, во политиката веројатно се е возможно. Меѓутоа да почекаме, конвенцијата ни е закажана за 16 февруар, да почекаме следниве месеци половина и да видиме што ќе се случи. Ќе се кандидираме Мицковски? Веројатно ќе треба да го поставите тоа прашање на господинот Мицковски. Има време до и сосема за крај, господин Јанушев, имате една теза која прилично константно ја заговарате. Дека СДСМ, откако е на власт, не само што имаме зголемено задолжување, туку имаме и ерозија на економијата. Дали е тоа знак на параметри или на вокабуларот во кој треба популистички да соберете дел од гласачкото тело? Видете, секогаш истакнуваме дека водиме и ќе водиме реална политика, со реално согледување на работите, со реални ветувања спрема граѓаните. Така и во овој случај. Нема потреба, значи, да зборуваме, така речено, народски од ракав. Доволно е само да се погледнат официјалните податоци. Што говорат официјалните податоци? Го надминавме психолошкиот праг на 5 милиарди евра задолженост. Рекордно, значи, најголема задолженост и на државниот и на јавниот долг. Од друга страна, се она што, друго што се случува во економијата. Дали е тоа, како показател, брутодомашниот производ, дали се тоа платите, потрошувачката, кошничка и слично, значи се оди во надолен правец. Значи не стагнираме, туку се враќаме неколку чекори наназад. Покри платите исто така немаме зголемување нити на пензиите, нити на било кои други сегменти, ако вака детално ги погледнеме. Исто така имаме не само намалување или стагнација, туку имаме и одлив на странските инвестиции. Значи, сето ова збори за неспособноста
на СДСМ. Така да, економските показатели јасно се гледаат врз основа на бројките кои што се објавени. Исто така да не забораваме дека имаме најголем пат во Европа во однос на листата на корумпираност. Го делиме стабилното 112 место. До прашањето кое е податливо, денове видов една изјава на вашиот лидер Мицковски, кој вели со криминалци не бидува држава, што во основа ја му давам за право. Меѓутоа, кога тоа го вели, предполагам дека мисли само на Заев и неговата гарнитура. Дали при тоа мислите и на своите сопартици кои до вчера владее со Македонија, и како што обично тие граѓани на кои им се обраќате знаат колку пари се изнесени, како се изнесени, какви се манипулации со големите проекти е направено? Во многу наврати го имаме кажано, јас сега ќе го повторам пред вас, дека секој оној кој што согрешил пред законите, без разлика за каков вид на кривично дело станува збор, дека треба да одговара. Меѓутоа, исто така, морам да споделам уште две работи. Првата работа е дека тоа одговарање мора да биде во законски определена постапка пред независен суд од независно обвинителство. Тоа е едниот сегмент. Вториот сегмент се однесува во однос на тоа дека до сега сите предмети кои што ги видовме, со кои што целокупната јавност е запознаена, значи нити едно дело не опфаќа економски криминал, нити па било каков доказ за било какви финансиски проневери. Што исто така е еден сегмент за кој што треба сериозно да се запрашаме дали сме во право, како ВМРО ДПМН, кога зборуваме, и вие предмалку напоменавте, за политичкиот прогон. Бидејќи ова е класичен политички прогон. Се лиферуваше со најразлични суми, колку биле украдени, кој колку украл, каде ги однел парите и слично. Меѓутоа, до сега нема апсолутно никаков доказ, нити предмет кој што го тангира ова прашање. Не ли сметам дека е симптоматично и тоа? Тие предмети од разговори уште не се завршени. Но, ако га веќе тоа го одварате... Веќе неколку години поминаа. Чекате, се согласувам. Меѓутоа, има една работа. Не допира до вас ехото, телефонските разговори меѓу Груевски и Јанакиевски. 25, да не се многу, да не се малце. Па ја не ги ставив ја у джеб тие пари. Видете, повторно се навраќаме и веројатно им е јасно зашто цело време е најинтересна тема Груевски. Груевски нити е председател на партијата. Почек се председател, нити е премиер, веќе неколку години, нити се наоѓа во државата, веројатно и за тоа не е ВМРО криво, или е можеби. Од друга страна, имаме ново раководство на партијата повеќе од една година веќе и се уште некако се држи темата за Груевски. Груевски е во минатото. Значи, имаме ново раководство кое што води поразлична политика во партијата и кое што мислам дека е се поевидентно и повидливо пред граѓаните и пред целото општество, и токму затоа и сме убедени дека наследните избори, председателски, предвремени, парламентарни, без разлика, какви ќе извојуваме сериозна победа. Добро. Овие 20 што отидоа на посета кај Груевски, а се членови на ВМРО ДПМН, ништо не навлегува во вашиот рейтинг, имидж, дека имате линкови со Груевски? Не разбирам зошто би требало тоа да биде поврзано со ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН има огромен број на членство. Ако некој од тие членови комуницираат со било кого во држава, тоа не значи дека треба да се стави етикета на целата партија? Јас правам телефонски контакти, многу ми навела дека јас сум за Груевски. Ако тргнеме по таа логика, организираме еден вагон ли за Будимпешта, сите приврзеници на ВМРО да го видат Груевски? Слободно. Слободно. Вие или видите, другите? Исто, тоа е исто како јас и вие сме лични пријатели. Mm-hmm. Имаме, да речеме, секојдневен контакт каде што пиеме кафе. Тоа не значи дека Чомовски е ВМРО или дека Јанушев е почнал да соработува со власт. Да ви кажам, ако знаете пријател дека ставил у джеп толку многу, ја мислам би ме утепале, а не би контактирале со мене. Видете, се сведуваме на база повторно на спекулации. Јас уште еднаш ќе напомена. Во досегашниот судски процеси, кои што веќе неколку години се одвиваат, нема никакво нити навестија за нешто тоа што вие го говорите. После амнестијата за 27 април, дали очекувате потајно? Или дали воопшто Мицковски и Заев разговарале за комплетен пакет на амнестија, вклучувајќи ги присушуваните разговори? Видете, од оваа власт и од Заев лично очекувам буквално се. Од тоа што имавме прилика да го видиме во изминатите години,
А веројатно станува само збор на време кога некој за нешто ќе му притреба на зајав, за сето тоа он да може да го искористи во своја полза. А не е разговарано, меѓутоа од друга страна, како што кажав, кога станува збор за него, се е очекувано. Гледајќи како се одвиваат последните месеци работите, можам уште еднаш само да повторам дека од профилот на таков политичар, кој што манипулира со јавност и со граѓаните, кој што едно кажува нутро, а друго попладне, веројатно можеме се да очекуваме. Господин Јануше, ми благодарам. Се држам до збора дека ќе го слободам 5 минути пред 20 часа. Уште еднаш благодарам на поканата. Се надевам и некоја друга прилика. Се надевам нема да чекаме 10 месеци за повторно ме поканите. Па, ја мислам, Мицковски беше... Јас лично за мене кажувам. Ама тоа беше друга телевизија овде. Ви се отворени вратите како и секоја демократска платформа. Ви благодарам уште еднаш на поканата. Тоа беше Игор Јанушев, генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ.